Нов случај на ХИВ во Штип. Заразен е 34-годишен маж, а присуството на вирусот кај него е откриено на Клиниката за инфективни болести во Скопје. Пред неколку денови од Клиниката за инфективни болести од Скопје ни стигна пријава на пациент кој е ХИВ позитивен, значи инфициран со вирусот на сидата. Не е болен од сида, туку е инфициран. Се работи за маж стар 34 години. Заразениот маж е заведен под шифра и освен години и пол, други податоци не се соопштуваат. Непознато останува како тој се заразил со вирусот на сида. Најновиот случај на заразен со ХИВ е прв регистриран за оваа година. Вкупно од првиот случај кога имаме некаде таму 80-те години, до сега имаме 10 лица, од кои двојица се беа заболеа и се починати, а осум се живи, но носители на ХИВ вирусот. Од првиот регистриран случај на ХИВ позитивен во Штипскиот центар за јавно здравје, ланската година беше најлоша, кога во регионот беа регистрирани седум нови случаи на заразени. Најголем дел од нив беа млади на возраст помеѓу 15 и 24 години.